Во продолжение на програмата ќе ги следите вестите, ова се настаните кои го одбележа денот добро вечер, почитувани гледачи. 96% од ветените проекти во изборната програма се реализирани, информира градоначалникот на Општина Росоман Стојан Челазов. Според него, готовиот отчет кој ќе стигне до граѓаните ќе биде само уште една потврда дека приоритет биле токму нивните барања. Над 96% од ветеното за Општина Росоман е веќе реализирано. Се што беше ветено во предходната изборна програма доби реализација, но приоритети остануваат и за следната изборна програма, вели градоначалникот Стојан Челазов. Според него изготвениот отчет, кој ќе биде поделен до секој граѓанин, ќе биде само уште еден документиран доказ дека во работата на градоначалникот и локалната самоуправа приоритет биле токму потребите и барањата на граѓаните. Отчетот е готов и во текот на овој период ќе почнеме да го делиме по граѓаните да можат да го споредат она што пред 4 години сме го напишале дека ќе го ветиме како партија, јас како градоначалник, она што ние пред граѓаните сме го дале како наша обврска да го завршиме. Над 96,7% е завршено исто како и во првиот мандат мој. Така да со гордост можам да влезам во сека куќа, да го поделам, да може да си споредат граѓаните, да видат што е тоа што градоначалникот за сите овие години, од кога му е дале довербата, да направил, дали ги реализирал проекте кои што ги ветил согласно буџетот. Значи, никош во никој случај не сум кажал дека ќе направам многу, а нема да го реализирам, него точно погодена е сршта на сето оно што за шо не бира народ. Значи, над 90 и некој процент реализирани проекти кои што се ветени и плюс уште 3-40 други надвор од самиот проект, за мене е едно задоволство што сум градоначалник, што сум се нашол во времето кога можам да му помогнам на моите луѓе во Општина Росоман, и навистина ме прави горд што бев дел од една прекрасна градба, едно прекрасно владење на некој начин или робување на она што е политика, но во секој случај многу активности, во секој случај многу градби се издигнаа над Росоман, многу проблеми се решија во Росоман. Значи, тука нема да кажувам што, бидејќи во самиот отчет се напишани во слики, во кратки стори за тоа колку пари, колку средства се вложени, но во секој случај Општина Росоман верувам дека ќе продолжи по таков пат. Лазов својата кандидатура за градоначалник веќе ја има поднесено, но дали тој ќе биде следниот кандидат за градоначалник на Општина Росоман на предстојните локални избори, вели дека зависи единствено од неговата партија. Како и да е, верувам дека ВМРО ДПМН е повторно ќе ја избере вистинската личност, на која целта во работењето ќе биде напредокот на Општина Росоман, додава Лазов. Наспроти отчетот, политичките партии веќе се подготвуваат за локалните избори, распишани за во месец октомври. Само 5 кандидати за едни градоначалници на ВМРО ДПМН е добија официјална потврда. Меѓу нив е и актуелниот градоначалник на Велес Славчо Чадиев, кој го доби предизвикот за трка по уште еден мандат. ВМРО ДПМН ги соопшти првите 5 потврдени кандидати кои ќе бараат градоначалнички мандати. Меѓу нив е повторно и актуелниот градоначалник на Велес Славчо Чадиев. Во Кавадарци се уште е неизвестно. Од партијата не алудираат јавно ниту на еден кандидат, а актуелниот градоначалник Александар Панов уште пред распишувањето на изборите најави дека лично тој не би се кандидирал, но доколку тој биде изборот на неговата партија, ќе почитува одлуката и ќе се вклучи во трката за нов мандат. Одлуката на партијата ќе ја почитува и актуелниот градоначалник на Општина Росоман, Стојан Челазов, кој информираше дека кандидатура има поднесено, но конечната одлука е во рацете на ВМРО ДПМН. Од партијата на пресконференција официјално ги најавија првите 5 кандидати. Во листата кандидати за едни градоначалници, освен Славчо Чадиев, се и хирургот Маријан Байрактаров, кој ќе се обиде да дојде
Начело на Струмица, доктор Зоран Ѓорѓиевски ќе се бори за градоначалничкото место во Куманово. Актуелниот градоначалник на Кривогаштани Тони Заткоски ќе се трка за уште еден мандат, а довербата повторно ќе ја бара и Борче Митевски за нов мандат во Општина Петровец. Изборот на кандидати на ВМРО-ДПМН е за локалните избори се темели на професионалните и лични карактеристики на кандидатите, нивната одговорност и посветеноста кон работата, поддршката која што ја имаат меѓу граѓаните во општините во кои што живеат, како и угледот и кредибилитетот кој ќе гарантира спроведување на една одлично подготвена и сериозна програма наменета за таа општина, посочува генералниот секретар на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски. Наспроти нив од СДСМ се уште нема официјални кандидати за градоначалници. Конкретно за Кавадарци се шпекулира меѓу неколку имиња, но од партијата не потврдуваат. Но официјалната веб страна на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Кавадарци стои известувањето дека во тек е постапката за кандидирање и само кандидирање за кандидати за градоначалници и советници во обштините, која од пред два дена повторно отворена до 25 август. Во неа нагласено е дека условите, начинот и критериумите за кандидирање и само кандидирање остануваат исти како и во предходниот дел од постапката. Сите дополнителни кандидатури за градоначалници и членови на Совет на Обштините може да се достават во просториите на Обштинската организација на СДСМ Кавадарци, стои во нивната објава. Утре, 18 август, денот на армијата на Република Македонија, ќе се празнува и во гарнизонот Криволак. Свеченост по повод 18 август, денот на армијата на Република Македонија, утре ќе биде организирана и во кампот за обука Пепелиште. Настанот го организира гарнизонот Криволак заедно со Центарот за подршка на обуката на армијата на Република Македонија. Почетокот е закажан за во 10 часот, а традиционално на свеченоста ќе бидат доделени јубилејните и почесни награди и признанија. Истакнати ќе бидат успесите на поединци, чиновници и припадници на гарнизонот во Криволак. Инаку во чест на 18 август денеска во Скопје, отворена е и музеиската изложба 25 години армија на Република Македонија. Изложбата содржи фотографии, воена опрема, оружје и ексклузивитети од во оружувањето на специјалните единици од 25 годишниот историјат на армијата на Република Македонија. Фотографиите се дел од архивата на Одделението за медија и мултимедијални работи, Канцеларијата за односи со јавноста и Генералштабот на армијата на Република Македонија, како и од Воениот музеј. Ке се вратат ли повторно во употреба сините картони за лекување? Прашањето виси откако им истече важноста од 5 години на електронските здравствени картички. Сините картони за лекување повторно се враќаат во употреба откако на здравствените електронски картички кои што беа издадени во 2011 и дел од 2012 година и истече рокот на важност од 5 години. Засега нема фирма која што ќе печати нови картички, па Фондот за здравство на осигурениците почна да им дели сини картони. Од Фондот за здравство не даваат конкретен одговор од кога се вратени во употреба сините картончиња, до кога тие ќе важат и дали се планира повторно враќање во употреба на електронските здравствени картички. Велат дека потребни им биле неколку денови да се координираат со Министерството за здравство околу овој проект, па потоа ќе знаат која ќе биде дефинитивната одлука. Проблемот со печатење на картичките настана уште пред 3 години, кога истече договорот на Министерството за здравство со хрватската фирма АКД, која ги печатеше картичките. Дополнителен проблем настана лани кога важноста на картичките што беа испечатени 2011 година истече, бидејќи безбедносниот код на картичките е со важност од 5 години. Тогаш истече важноста на околу 46.000 електронски здравствени картички, а беа испечатени и над 103.000 други картички, кои осигурениците ги платија, но до тогаш не ги добија. Министерот за здравство Арбен Даравари пред две недели кажа дека за да не останат над 500.000 граѓани без електронски здравствени картички, до крајот на годината ќе мора да се распише тендер за избор на фирма која што ќе печати нови картички.
За квалитетни земјоделски производи потребно е исхраната на растенијата да се врши по предходно извршена анализа на почвата за да се внесат хранливи материи што недостигаат, вели професор доктор Христо Вучков. Производител, европски производител, кој го рачунаме во иднина македонскиот производител на храна, без анализа на почвата, да види одминатата култура, што и кои хранливи материи се исцрпени, со анализата на почвата тој ќе даде толкова количина и тој сооднос на ѓубре што недостасува во почвата. И тука ствара хармоничен однос, кој хармоничен однос во почвата значи добро структурно снабдување и на хранливи материи и самата почва со позитивната микрофлора, ќе делува позитивно. Ние зборавме за микоризата, зборавме за други микробиолошки активности. Тие без храна не можат. Тие трансформираат, микоризата ги трансформира хранливите материи, достапни ги прави за растението. Значи, исхраната на растението е значајна и во перспектива. Јас мислам дека сме многу близко, бидејќи имам голем број јавувања од Кавадарци, од Неготино, од Велес, од Свети Николе. Секој, вика професоре, бидејќи имаше еден убав чин, што уште трае, значи субвенциите што се дават, пример за подивјање на нов насад, се плакаат агрохемиски анализи. Луѓе кои виделе резултати, тие велат, мене не ме интересира дали ќе ми ја платат анализата, ќе си ја платам јас, меѓутоа знам што недостасува почвата, нема да ставам ѓубре што мислам јас, него што бара почвата. И тука, со еден студиозен приот, што го правиме, со квалитетна агрохемиска анализа, со макро и микроелементи, со основното ѓубрење, со стартното ѓубрење, фенофазното за гоење, тука веќе производителите ја сваќаат суштината, посебно пластеличарите, велат професоре, јас кога ставив од таа комбинација од ѓубрива 3-4 комбинирани, врз основа на анализата, јас видов пиперката ми даде многу род. Имам добри резултати од доматите, од крстевиците имам берби ненормално убави. И сето тоа го воведува производителот со таа едукација која имаме. И тоа е еден од индикаторите што КТВ телевизија е гледана и во Свети Николе, и во Виничани овде, и во Велес, Неготино, Кавадарци. Гледаноста е присутна и луѓето сака, за виновата лоза тој сака да знае кога есента да стави ѓубре, кога пролета за старт, добар старт да стави ѓубре и кога сега со системот капка по капка да гроздот добие една добра форма, квалитет. Поради несоодветно складирање, македонското земјоделство трпи големи загуби. До 20% годишно достигнуваат загубите во македонското земјоделство поради несоодветно складирање, покажува последната анализа на Рурална коалиција. Во светски рамки, овој тип загуби во агробизнисот се движи од 5 до 10%. Секоја година голем дел од земјоделското производство во Македонија пропаѓа поради несоодветно чување во импровизирани складишни простории кои се под влијание на временските услови. Ова е една од причините што ги принудува земјоделците да вршат продажба на производите по многу ниски цени или да ги фрлаат, стои во анализата. Несоодветното чување на производството го намалува квалитетот поради што и цената се намалува. Овој проблем се уште е еден од најгорчливите во македонското земјоделство, а најмногу ги засега производителите на јаболка, праски, круши, трпезно грозје, домат, компир, се наведува во извештајот на Рурална коалиција. Македонска пошта ќе ги следи интернет нарачките. Македонска пошта ја реализира најавената новина во своето работење.
и од сега. Секој што нарачал нешто од интернет ќе може да ја следи пратката. Сите граѓани што купуваат од странски продавачи, пристигнувањето на својата пратка во Македонска пошта и реализирањето на доставата веќе може да ги следат преку системот за следење пратки на Македонска пошта, поставен на веб страницата www.pošta.com.mk, информираат од Македонска пошта. Со ова, велат од таму, ќе се зголеми сигурноста на овие поштенски пратки и со високо изразена транспарентност ќе се елиминираат сите сомневања за намерно или ненамерно губење на пратките од интернет нарачката во Македонска пошта. Македонска пошта останува и понатаму на страната на своите корисници и ги охрабрува за сите дилеми или незадоволства да исконтактираат директно или преку доставување онлайн рекламации на веб страницата на Македонска пошта. Од спортот, фудбалерите на Тиквеш загубија минимално од Ренова со 0:1 во националниот куп. Фудбалерите на Тиквеш вчера беа поразени на градскиот стадион во Кавадарци во рамките на 16-тина финалето од националниот куп на Македонија од екипата на Ренова минимално со 1:0. Единствениот гол падна на самиот почеток на средбата веќе во 7-та минута и тоа со удар од белата точка. Нашите фудбалери одиграа квалитетен надпревар. Беа многу подобар противник и двете екипи имаат свои шанси за зголемување на водството или можеби да го свртат резултатот, но едноставно гол од игра не падна. Мораме да напоменеме дека Тиквеш во предстојната сезона ќе игра во втората македонска фудбалска лига, додека Ренова и натаму е прволигаш. Токму тој прволигашки статус може би беше пресуден во конечниот исход на оваа средба. Сепак, треба да бидеме задоволни од прикажаното ако се знае дека нашите фудбалери заедно тренираат може би нешто повеќе од 20 дена. Вкупно се 40 дена со тренизи, но едноставно има уште 10 дена до стартот на првенството, па може би новите имиња ќе се воиграат до тогаш и токму во првенството, ако ја повториме играта како против Ренова, нема од што да се плашиме и можеме слободно да атакуваме и на висок пласман. Да напоменеме дека во дуелот со Ренова, нашиот среден ред во кој што имаше дури 5 фудбалери во моменти, одигра одлично, но само во оној дефанзивен дел од играта, додека во офанзивниот едноставно ни недостигаше уште еден гол играч кој ќе можеше да ги претвори шансите, да ги реализира и едноставно да и донесе радост на кавадаречката публика. Но ако се земе во обзир дека преднат преварот сите очекуваа висок пораз на фудбалерите на Тиквеш, едноставно поразот од 1-0 можеме да кажеме дека е и задоволувачки, но сепак останува разочарувањето дека можеше и повеќе. Сепак, толка ви се можностите во моментов, да се надеваме дека до стартот на првенството на 26-ти овој месец на гостувањето кај Беласица, нашите не само што ќе се воиграат, туку и најнормално ќе бидат, ќе влезат максимално подготвени во првенствените дуели на почетокот на новата сезона. Временска прогноза. До сабота ќе се задржи претежно стабилно и топло време, дневната температура ќе биде во постепен пораз, но ќе се задржи во рамки на просекот за овој период од годината. Најтопло ќе биде во сабота со максимална температура до 38 степени на југоистокот од земјава. Во недела кон крајот на денот ќе има локален пороен дожд со грмежи, а во понеделник се очекува облачно време со пообилни врнежи од дожд, засилен северен ветер и значително опаѓање на дневната температура. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.